Ракометот прва љубов на стотина делчевски основки. Нивната амбиција и вложениот напор за да запливаат во професионалните води на ракометот сега се на чекор до остварување, бидејќи од неодамна женскиот ракометен клуб Делчево стана регионален центар на ЖРК Вардар. Добивме голема материјално-техничка подготовка од екипата на РК Вардар. Се надеваме дека овој договор ќе го продолжиме за уште 3 години. Значи, работиме по програма на ракометниот клуб Вардар, создавајќи нови таленти, создавајќи нови ракометари, кои еден ден ќе бидат идни ракометари на Вардар, идни ракометари на македонската репрезентација. Младите ракометарки не се плашат да се соочат на теренот со своите противници, а нивните идоли се познатите ракометарки од Вардар. Бо се запознавме со бројни ракометари, имаме и слики направено со нив. Најмногу така Николиќ, Кастратовиќ, Лекиќ, Радичевиќ, има, да. Ка тренирам околу една година во ракометниот клуб Делчево и сепак за овој спорт потребно е да имаш своја волја. Од трибини да навиваш изгледа не многу тешко, но на терен е малку грубо и затоа изгледа така се чувствуваме малку потешко. Дека делчевските ракометарки се сериозни во своите намери да успеат во ракометот, зборува и победата во купот организирана од Вардар. Тие од Скопје се вратија со злато и бронза. На овој турнир учествуваа преку 1600 дечиња и учесници од цела Македонија, значи, во состав на регионалните центри на РК Вардар. Во четиригодишното постоење, овој клуб веќе даде три ракометарки во Вардар и една во Металург. Овие амбициозни млади спортисти очекуваат поддршка од општината и од бизнис секторот за да можат да продолжат по патот на професионалниот ракомет.